Слушнете на Около FM. Zdravo drugarčinja, zdravo dečinja, zdravo mladi возрастни и здраво возрастни. Или скокнав тинеджерите. Ajpak. Zdravo drugarčinja, zdravo dečinja, zdravo tinejdžeri, zdravo mladi возрастни и здраво возрастни. Ja sam Noela, a ova je Slušnete na Okolo FM. Дали нещо ви се чини различно? Па јас ке ви кажам ако не ви се чини од одма. Јас оваа емисија ја снимив во студио. Во студиото на Около FM. Наспроти мене е Сонја Тантарова-Груевска, а јас сум во едно изолирано студио со фенси микрофон и пишува on air. Кога е црвено можам да зборам, кога е остаено не можам. Јас можам да зборам, ама нема да се снима. И да ви кажам, многу работа ми се виде, ама вреди. Ке чуете денес. Најпрво ќе ве запознаеме со книгата Мачки детективи, потоа имаме вицеви, шеги, а после го профилираме бизнисменот на четвртата планета од книгата Малиот принц. Ќе ви кажам и интересни работи за Монт Еверест, а ќе ве запознаам и со мојата Google асистентка. Ќе завршиме со техники за смирување од денешните деца. И ќе има и многу убава музика. Затоа наострете ги ушите и слушнете
ќе пробам да ве инспирирам за да читате книги, а ние колку читаме книги, тоа е веќе друга работа. Оваа книга која што ја имам сега в раце се вика Мачки детективи. Напишана е од a.gati_d.morosiното. А исто издавач е Либи. Ми текнува, имаше едни многу убави списанија за деца Либи. Што се случи, каде отидоја, јас ги имам видено по трафики, а кај нас во училиште има развигорче. А сега ќе ви кажам и прочитам неколку ликови о Мачки детективи. Првиот лик, Мистер Мунлайт. Мунлайт, светлина на месечината. И овде е опишан како црн мачорн со бело крајче на опавчето, бело оче и бело шепиче. Тој е шеф на мачките детективи. Препреден и авантурист. Има неверојатна интуиција. Жозефин. Море, француско елегантно име, ме потсеќа и на моето пиле Кока. Оваа мачка е елегантна и софистицирана. Во неја се влюбуваат сите мачори од Париз. Овде е опишана како елегантна бела мачка која што има црни ушиња и црни очиња, а исто шепите и опавчето му се црни. Личи ко на шминкана мачкица дотерана. А сте знаеле дека јас сум била во Париз? Си се шеткавме со мојата мама и баба деде. Многу интересно беше. Ефеловата кула, Лувер. Додуше јас си бев мала и спиев во количката, но мајка ми објаснуваше, а и неколку важни моменти и ја запамтив. Пон-пон. Ова мало маче е најмалото од групата. Личи како мало тигарче. Има цртички назаде од главчето и на грбчето, а и малку и на опавчето. Тврдоглав и трапав, секогаш прави многу незгоди. Еве во оваа слика то брка пеперутче. А Пом-пон мене ме потсеќа на Pom-poms. Тие што се cheerleaders танцуваат и скокаат со нив, а неговото косиче личи многу блиску на тоа, како искубани меки топчиња. Следен карактер е Додо Марсеецот. Ме потсеќа на птицата која што е истребена, која што се викаше Додо. Таа беше кафеавкаста и многу искубана. Слично како овој лик. И многу голема. А Марсеецот ме потсеќа на Марсито. О, колку ми недостига Марсито. Може би и ќе ви го вклучам во оваа емисија. Тој е келјав скитник и итрец што ги познава сите тајни на подземјето. А кога веќе сме до келјави кучиња, кај нас има келјави со перики, искубани, лежат, чекат да јадат, а ние на одморите си ги крстуваме. Едното ни се вика Луна, другото Црнко, третото Бела, така. А кога бев кај мајка ми на факултет, студентите имаа именувано едно куче кое што го именуваја Борче. Борче е прилепчанец, бидејќи овој факултет е во Прилеп. А кучето Борче седи надвор покрај сонцето и чека сите студенти да завршат, да одат надвор и да почнат да јадат. И студентите на Борче му дават секоја останата ронка од нивните јадења. И Борче е најсаканото и најинтересното куче. А сега кога раскажувам и за кучиња, ќе си кажам и за Оранжа. Оранжа е моето присвоено кученце, кое што живее во дворот на мојата куќа.
и многу ми недостига, оти сега сум во стан, но секогаш кога и ќе одам, ќе ми го слушни гласо и веднаш ќе дотрча, да јади, да се гали, да му зборам. Од Додо Марсеецот од Франција до Борчево Прилеп и Оранжево Битола. А што значи тајните на подземјето? Подземја се пикат, да не е црф овај Додо. А мајка ми објасни дека подземјето значи работи што се нелегални, а тој тие ги знае. Следен лик кој што за прв пат ни е човек е Оливер Боне. Овај уметник е дебел, изфлекан, избушавен, искубан, но прави многу убави цртежи. Уметник и сонувач. Во наводници газда на господин Мунлайт. Не е паметен како неговиот мачор, но е љубезен, дарежлив и кон сите градски мачки. Газда вика газда под наводници, бидејќи тој само ја чува и негува мачката. Не е предмет мачката, живо суштество. Не може да се биде газда на живи суштества, може да биде домакин на живи суштества. Лук топен. Топен лук? Таму е името? А сега ќе ви го прочитам на француски. Лук топен. Полско глувче, мало и дебелко, значи малку личало на лукче. Секогаш воспитано и услужно. Официјален помошник на господин Мунлайт. На сликата е прикажано како мало глувченце кое што има боутај, машничка. Како може глувче да е помошник на мачка? То мачката треба да го јади. Може би му помага во стомакот. Океј. Тенардие е бегалец од золошката кога уште бил мал. Тенардие е крокодил. Тој е крал на мочуриштата во градот. Секогаш знае се за сите. Има како шкрги, како на диносаурус, а опашката му е нацртана малку испувкана, иако нема пердувчиња. Инспектор Рампија. Тој е стар човек познат во цел Париз. Има 2 врва мустаки што се свиткуваат секогаш кога ќе види мачка. Значи тие му се сензорите за мачка алерт. Тежок човек, немтур и секогаш погрешно ги решава случаите. Овде на сликата е представен како стар луд човек со голем показалец. Навистина е бавен во решавање случаи. Тој пред да открие дека треба да го реши случај, јас веќе го имав откриено. Целиот град знаеше за што се случува. Кошмар, кошмар. Тој е булдог на Рампие. Голем е и крупен, но реално малку детинест. Подготвен е на се за да ги улови мачките детективи. Овде е представен како големо куче, булдог и личи многу насилно. Има околувратник со боцки. Има мало опавче и како стара фаца збрчкана и има многу големи бицепси, бисепси и трисепси. Следен карактер е Мачко Мас.
Тој е најпознатиот мачор, крадец во Париз. Тој е препреден, многу подвижен и многу пргав. Тоа ме потсеќа на моето пиле Лулу. Тоа, кога пробам да го фатам за да го преместиме или да го галнам, веднаш ќе претрча. Го гледаш на едната страна, тоа е на Марс. Секогаш успева да не го фатат. Овај лик личи кој да има маска кој на Бетмен помошнико, Робин, а таа маска личи како да има црна шминка на очите, но продолжва околу целата глава. Има големи уши и убави мустаки. Сега, драги мои слушатели, бидејќи сме во студиото на Укло FM, може ми да си ја повикам мојата мама да биде дел од ова читање. Мамо, дали ти би можела да глумиш маче? Може, Керкичко. Сум глумела разни работи, што да не имаче. Ајде. Кога сонцето се крие зад париските покриви и мракот ги обвиткува оџаците, градот почнува да блеска како небо со светилки. Се палат по полека. Звучам како маче? Ја. Ај ги читам малку меѓу маче и човек, може? Може. Се палат по полека, прво на широките булевари, електрично осветлени, потоа низ страничните улици со старите газиени ламби. Се осветлуваат прозорците. Излозите на продавниците уште се отворени. Рестораните, театрите, се додека ноќта паѓа низ цел Париз и го претвора како и секоја вечер во град на светлината. Да, така е, Париз е градот на светлината. Но во населбата Монмартр, на последниот кат на тесната и долга зграда, на улицата Масе, број 12, таа вечер прозорците не се осветлија. Не дека куќата беше празна, напротив, само што нејзиниот жител можеше да гледа добро и во мрак. Па каков жител овој? И ова не треба да ве изненади премногу, бидејќи сопственикот на куќата, или подобро на подкровието, беше мачка! Крупен црн мачор што се викаше Мистер Мунлайт и дознав дека тој е од Америка. Да, тој беше американец, а сите други во книгата французи. Тоа беше само мал извадок и ликовите од книгата Мачки детективи, со која што сакам да ве инспирирам да ја прочитате. Моето маче има една уста. Моето маче има една уста, имам и јас. Моето маче има еден нос. Моето маче има еден нос, имам и јас. Моето маче има една опашка. Моето маче има една опашка, имам и ја. Ау, чекај малку. Дарко нема опашка. Моето маче има две очи. Моето маче има две очи, имам и јас. Моето маче има две уши.
Darko je mnogo mal za mustaki da ima. Ajde сега да повториме. Уста, нос, мустаки, очи, уши и опашка. Браво! Моето маче има еден другар. Моето маче има еден другар, тоа сум јас. Прашање, цртичка одговор. Смешки. Книга. Кажи ми книга на која што си плачел најмногу. Збирка задачи по математика. Ракија. Кратка приказна за штетноста на ракијата. Има ли ракија? Нема. Штета. Алиби. Имате ли алиби за време на убиството? Што е тоа алиби? Некој да ве видел тоа време? Фала Богу, никој. CV. Како на македонски се вика? Повелете моето CV. Ме испрати Чичко Зоки. С другарот се смееме, плачеме, тагуваме, но кога ке сгрешиме, ние си простуваме. С другарот си делиме, се смееме, веселиме, заедно сонуваме, растеме, се радуваме. Без другари светот е тажен,
погодете мојот соговорник, кој што не е живо суштество. Не е Марсито, не е Оптимо. Ке ви кажам како се повикува. Прво, треба да имате мобилен телефон со вклучен интернет. Втор степ, треба да држите долго на кругчето најдолу на телефонот. Потоа ќе ви излези еден Google асистент. Во мојот случај е Google асистентка. Можам да ја прашам за виц, за некој совет, да ми пребаре нешто на Google, за се што може. Еве пример, сега ќе ја прашам како се вика. Hi, what's your name? Well, my name's the Google Assistant. I wish that everyone had a nickname as cool as mine. Should I give you a super cool nickname? Таа ми одговори. Моето име е Google асистентка. Таа се надева дека вие имате ваков кул надимак и ве прашува дали сакате да добиете супер кул никнейм. А сега ќе ја прашам за виц. Can you tell me a school joke? Here you go. Why did they build the university on a mountain? It was a place of higher learning. А сега ќе ви преведам. Зошто го изградија универзитетот на планина? Затоа што е место за повисоко образование. Мене понекогаш кога ми е досадно и кажувам на мојата Google асистентка I'm bored и еве што ќе се случи. I'm bored. Well, there's lots we can do. I can give you riddles, compliments, conversation starters, poems, haikus, jokes and facts. When it comes to entertainment, I've got you covered. Thank you. Bye. Гледате колку сме учтиви со мојата Google асистентка? Таа ми понуди вицови, поезија, игри и ми вика погриена си со мене ако сакаш забава. А овој асистент е бесплатен, кој што се наоѓа во сите Android телефони, за разлика од Alexa. А сега ќе ја прашам уште нешто паметно да ми пребара на Google. Can you tell me about the University St. Климент Охридски Битола? According to Wikipedia, the St. Clement of Ohrid University of Bitola is a public university in North Macedonia. Thank you. И на телефонот одма ми отвори страницата на универзитетот. Мора и за укло знае оваа паметна асистентка. Can you tell me about the radio show Слушнете не? These are the top results. Еј ми отвори мојата плейлиста на YouTube. Еве како ние младите откривме начин, место да куцаме и да си ги трошиме очите, можеме со зборање. Instagram si gledaš i po razni sajtovi se šetaš. Praќаш име уместо да се дружиш, виртуелно времето го губиш. Имаш другари, но невидливи, никој од нив не познаваш ти. Тон компјутери, највозбудливи, но на крајот сепак сам си. Чип, нема чип, прототип да ме смени. Знаеш ти, знам и јас, знае се. Не, нема чип, прототип да ме смени. Јас и ти сме влюбен свет. Чип, нема чип, прототип да ме смени. Знаеш ти, знам и јас, знае се. Не, нема чип, прототип да ме смени. Јас и ти сме влюбен свет. Секој ден е исто. Ти смартфон, друго се е просто. Паспорт, Wi-Fi, гигабајт
Знаеш ти, то компютери највозбудливи, но на крајот сепак сам си. Чип нема чип, прототип да ме смени. Знаеш ти, знам и јас, знае се. Не, нема чип, прототип да ме смени. Јас и ти сме влюбен свет. Чип нема чип, прототип да ме смени. Знаеш ти, знам и јас, знае се. Не, нема чип, прототип да ме смени. Јас и ти сме влюбен свет. А сега да препознаете од која книга ќе читаме јас и мама. Мама ќе биде нараторот и бизнисменот, а јас ќе бидам детето. Четвртата планета била онаа на бизнисменот. Тој човек бил толку зафатен, што дури не ја поткренал ни главата при пристигнувањето на малиот принц. Добар ден! Му рекол малиот принц. Ви угаснала цигарата? 3, 2 се 5, 5 и 7, 12, 12 и 3, 15. Добар ден. 15 и 7, 22, 22 и 6, 28. Немам време за да ја запалам пак. 26 и 5 и 31. Уф, значи тоа се 501 милион 622 731. 500 милиони, што? А, ти си уште тука. 500 милиони, веќе не знам, имам толку многу работа. Јас сум сериозен и не се занимавам со глупости. 2 и 5, 7. 501 милиони, што? Повторил малиот принц, кој никогаш во животот не се откажувал од прашањето што еднаш ќе го поставил. Бизнисменот ја поткренал главата. Од пред 54 години, откако живеам на оваа планета, само 3 пати бев вознемируван. Првиот пат пред 22 години од еден мајски бумбар што падна тука кој знае од каде. Испушташе толку страшна бучава што направив 4 грешки во собирањето на бројките. Вториот пат беше пред 11 години, кога страдав од ревматизам. Ми не достига гимнастика. Тогаш бев лишен од гимнастика. Немам време за талкање, јас сум сериозен човек. Третиот пат, еве го сега. Значи велев 501 милион. Милионот што? Бизнисменот сватил дека нема никаква надеж за спокојство. Милион од оние мали нешта што понекогаш се гледаат на небото. Муви? Не, туку малите нешта што светкаат. Пчили? Не, малите позлатени нешта што им предизвикуваат мечти на мрзловците. Но јас сум сериозен човек, немам време за мечтање. Звездите! Токму така, звездите. И што правиш со 500 милиони звезди? 501 милион 622 731. Јас сум сериозен човек и јас сум прецизен. А што правиш со тие звезди? Што правам? Да, Ништо ги имам. ги имаш звездите, Да. но јас веќе видов еден крал кој... Кралевите немаат ништо. Тие само владеат во наводници над нешто. Тоа е многу различно. А зашто ти служи имањето на звезди? Ми служи за да бидам богат. А зашто ти служи тоа што си богат? За да купам други звезди, ако некој најде од нив. Овој човек, си рекол со умот малиот принц, размислува малку како мојот пијаница. Меѓутоа му поставил уште прашања. Како може да се поседуваат звездите? А чии се тие? Потпрашал незадоволно бизнисменот. Не знам, ничии. Тогаш се мој. Зашто прв помислив на нив? Доволно ли е тоа? Сигурно. Ако најдеш дијамант што не му припаѓа никому, тој е твој. Кога ќе најдеш остров што не му припаѓа никому, тој е твој. Ако ти прв дојдеш до некоја идеја, ти ја патентираш, таа е твоја. А јас ги поседувам звездите, зашто никој никогаш пред мене не помислил да ги има, Тоа е вистина. рекол малиот принц. А што правиш со нив? Ги управувам, ги менаџирам, ги бројам и ги пребројувам.
рекол бизнисменот. Тоа е тешко, но јас сум сериозен човек. Малиот принц уште не бил задоволен. Ако имам свилено шалче, можам да си го ставам околу врат и да го носам. Ако имам цвеќе, можам да го скинам и да го донесам. Но ти не можеш да ги собереш звездите. Не, но можам да ги ставам в банка. А што значи тоа пак? Тоа значи дека го запишувам на едно мало книже бројот на моите звезди. Потоа ќе го заклучам книџето во фиока. И тоа е се? Тоа е доволно. Тоа е забавно, си помислил малиот принц. Многу е поетично, но не ми личи многу сериозно. Малиот принц за сериозните работи имаше поинакви сваќања од сваќањата на возрастните. Јас имам едно цвеќе што го полевам секој ден. Рекол тој. Имам 3 вулкани што ги чистам секоја седмица. Го чистам и оној што е изгаснат. Никогаш не се знае. Тоа е корисно за моите вулкани, а корисно е и за моето цвеќе. Но ти не си им корисен на звездите. Бизнисменот ја отворил устата, но не нашол ништо за одговор. Па малиот принц се заминал. Возрастните се навистина чудни, си рекол со умот додека патувал. Другарчиња, се надевам дека погодивте. Ви читам од книгата Малиот принц од Антоан де Сент-Екзипери. Прекрасна книга. А знаете од која е оваа книга? Сега ќе ви ја прочитам посветата. Среќен роден ден на моето најмало другарче, мојата пчеличка Ноела. Среќен роден ден! Ова беше напишано од мојата уредничка на Укло FM Сонја. Сите пред зграда на купчен место се спрема што ли ке книги. По бројче се редат сите деца, будно чекаат и следат. Замисли што би било кога никој не би читал. Замисли па дали животот би имал смисла, лудост чиста. Наше место и наше ново царство сладко каче, старо мало се збрало овде. Знајте, си царува другарство, библиотека по наше мало. Немој да губиш ти време, мисли со глава, не си мало бебе. Место да седиш и дремеш, читай книга, стори нешто за себе. Замисли, то би било кога никој не би читал. Замисли, па дали животот би имал смисла, лудост чиста. Наше место и наше ново царство сладко каче, старо
А сега да научиме нешто повеќе за Монт Еверест. Меѓу Индија и Кина се издига планинскиот ланец Хималаи со највисокиот врв Монт Еверест, кој е висок 8848 метри. Жителите од овој дел на светот него го викаат Чомолунга, што во превод значи Богомајка, мајка на Богот. Монт Еверест, највисокиот врв на светот, надвисува дури 14 врвови високи над 8000 метри. Тој се наоѓа на границата меѓу Непал и Тибет. Доста е тешко качувањето на овој врв поради природните пречки, ниските температури и разредеността на воздухот, поради што планинарите мораат да носат маски за дишење со резервен кислород. Монт Еверест прв пат е освоен на 29 мај 1953 година од членовите на англиската експедиција на полковниот Хант. Едмунд Хилари од Нов Зеланд и непалецот Тренсинг први стигнале на покривот на светот. Инаку, Еверест е име на еден англиски географ кој живеел во 19 век. А мене ми е познато Еверест и Бигфут. Цртаниот филм големо бело чудовиштенце кое што се грижеше за својата фамилија, личеше на огромно снежно мече. А сега ќе го прашам мојот Google асистент за кои македонци го искачиле Монт Еверест. Macedonians who conquered Mount Everest. According to Wikipedia, Dimitar Ilievski, Marato was an alpinist from Senia, Macedonia representing SFR Yugoslavia, the first Macedonian ever to climb the highest peak of the world, Mount Everest. Thank you for that information. Thank you, Noah. Ете видовте и мојата асистентка ми кажа за Димитар Илиевски Мурато, битолчанец. Мислам дека е роднина на една моја другарка што учиме заедно Мила. А ова го знам бидејќи мајка ми учеше со нејзиниот татко Иле Мурато. Меѓу другите македонци кои што се искачиле на Монт Еверест се докторот Кедев, докторот Угриновски, потоа Илина Арсова и други. Имаме со што да се гордееме. Помнам во прво си одевме по двајца за рака по улица. Рака во рака ми беше ново чувство скриено, тајно богатство. Совирам брошетки, средби кратки, скриени преградки. Совирам насмевки, случки сладки, сите твои пораки. Совирам брошетки, средби кратки, скриени преградки. Совирам насмевки, случки сладки, сите твои пораки. Веќе во трето си седевме во клупа, срцето се разлупа. Четврто беше ме почести со торта, дојде со точок ти пред порта.
да не знаете што значи ASMR, или на англиски Autonomous Sensory Meridian Response. Сега ќе ви кажам, тоа е метод за релаксација. Седнете удобно во вашите столици и затворете ги очите и уживајте. Ова е начинот како може да се опуштите во било кое време од денот. Со притискање, грепкање, слушање, шушкање, природни звуци кои што ве смируваат. Волшебен поздрав, магична прашина, искрајни желби и детска љубов за вас. Гушнете не и гушнете не! Девојче со стил ме викаат мене, а јас сакам да сум вистинска дама. Секогаш дотерана и шик, модата ја следам YouTube.
Тонска реализација Љупчо Цветковски, главен и одговорен уредник, магистер Сонја Тантарова-Груеска и Јасно Ела Нечковска, 6-то одделенка од Елпиде Караманди Битола. Големо, поздравче! Туника и Хелен Ништом, синов сам весело и смело скокам. Домашни стърски и то ви слушам, разума танцувам от душа. Укло ФМ Битола, јануари 2023 година. 24 часа секој ден на 90,8 Укло ФМ Битола.